Секако по барање на публиката, односно ваше барање, повторно денес имаме одлична Телман Бланта. Велам, по ваше барање, бидејќи често се секако доаѓаат до нас молбите во Телман Бланта да ги отвориме секако проблематиките со кои што ние како индивидуи се соочуваме, конкретно и со најчестите очни заболувања. Меѓутоа, по пат телефонски разговор имав со нашиот почитуван професор доктор Весна Димовска-Јорданова. Точно една година сега зад камерите си откривме дека не сме биле тандемско медицинско друштво, така што многу ми е драго што точно по една година и во месецот кога што всушност се одбележа и светскиот ден на диабет. Да. Добри сте тука да ме поправите доколку погрешам, доктор Весна. Минатата година не знам кој период беше март. Март. За светскиот ден на глауком. За светска недела на глауком. А денес ми рековте дека убаво е да и одамна не сме отвориле темата за заболување на ретината, така што многу ми е драго што ќе можеме денес да ги информираме и едуцираме нашите гледачи во Телман Бланта, барем следни веќе 35 минути, токму на темата најчести заболувања на ретината. И еве, ќе ви посакам убаво топло добро да повторно во нашето утринско шоу. Ви благодарам пред се на поканата. Мислам, задоволство ми е секогаш да бидам во вашата емисија. Точно не сме се виделе подолго време и овој нели ова гостување исто така беше неколку пати закажувано, па одложувано, па драго ми е што сега конечно се координиравме, па може да ги информираме гледачите околу нешто е актуелно кај во однос на најавата најчестите заболувања на ретина. При тоа сметам дека особено е актуелно да зборуваме за васкуларните заболувања на ретина со оглед на тоа дека неодамна се одбележа светскиот ден на диабетот на 14 ноември. Актуелна е секогаш диабетичната ретинопатија како компликација на за кое што ќе говориме, да, на диабетот, потоа ретиналните вински оклузии, односно тромбози, еве на гледачите да им биде појасно, и сенилната дегенерација на макула, односно тоа е заболување за кое што се сметаше порано дека е врзано за возраста. Меѓутоа, со оглед на тоа дека тоа денес е едно од заболувањата кои има највисок тренд на пораст и во развиените западноевропски земји, а и кај нас, исто така сметам дека е актуелно да ги информираме гледачите и околу самото заболување и околу можностите за современ третман. Да, доктор Весна, претпоставам дека и годинава ви беше и посета на некаков можеби тип на семинари, сигурно имавте и симпозиум и така натаму. Меѓу другото, од круцијално значење секое ваше појавување токму за да детектираме некаков си проблем, а верувам дека симптоматологијата која што имаат нашите пациенти ќе можат некако лесно преку вашите совети, па меѓу другото ќе ги отвориме телефонските линии, нашата Facebook страница да постават и некое прашање. Која е поврзаноста на светскиот ден со диабетесот 14 и меѓу другото и со конкретно заболување на ретината? Која е поврзаноста и дали може би е вистински индикатор, може би за или тенденција има на заболување конкретно преку диабетесот? Поврзаноста е всушност се должи на фактот дека диабетичната ретинопатија представува компликација на основното заболување, значи на шекерната болест или диабетес мелитус, припаѓа на групата на така речени микроваскуларни компликации заради тоа што ги засега малите крвни садови на очите, а особено е актуелна заради тоа што за жал генерално и диабетесот бележи еден тренд на пораст во светски рамки, заедно со тоа секако и компликациите од диабетесот, а една од најчестите и една од основните е таа диабетична ретинопатија. Зошто е тоа важно? Важно е да бидат информирани гледачите заради тоа што постојат одредени доктринарни ставови, значи одредени ставови кои се однесуваат на периодот во кој што лицата со диабет би требало да се јават и на преглед кај офталмолог, баш заради тоа да не се пропушти појавата на диабетичната ретинопатија, заради тоа што многу е важно таа да биде рано диагностицирана, да биде следена, доколку се работи за промени кои што се уште на почетокот, значи во смисло на таа така наречена блага форма на диабетична ретинопатија која не бара третман, меѓутоа многу се важни тие периодични офталмолошки контроли за да може навреме да се интервенира таму каде што постои потреба, односно индикација за третман. Заради тоа што постојат неколку причини поради кои и диабетесот се развиваат компликациите, меѓу другото секако тоа е од основно значење е самата регулација, значи контрола на гликемиската контрола со контролата на шекерот, поради што треба да се прават редовни прегледи и контроли кај ендокринолог. Меѓутоа, исто така, многу е важно да направиме на дистинкција кога треба лица да со така наречен ювенилен диабетес, односно диабетес од тип 1, кога треба да се јават на офталмолог, а исто така и лицата со диабетес од тип 2.
Во принцип, лицата кои што го имаат тој ювенилниот диабет, кај офтомолог треба да се јават после 5 години од диагностицирање на болеста, бидејќи се работи за болест кај млади луѓе, а оние кои што боледуваат од диабетес тип 2 треба веднаш по поставување на диагнозата, заради тоа што често пати станува збори за така наречен латентен диабет и ние при првиот офтомолошки преглед веќе гледаме дека има компликации на очното дно. Што извинете, мала дигресија, што значи тип 1? Тип 1 и тип 2, значи дека првиот е во принцип во однос на терапијата, кај диабетесот тип 1 веднаш се започна со инсулинска терапија, додека кај диабетесот тип 2 не мора веднаш да се започне со инсулинска терапија. Меѓутоа, за регулација и на диабетесот, и особено за спречување на компликациите, од основно значење е значи одржување на добра гликемиска контрола и тоа секогаш треба да се има во предвид. И сега во однос на компликациите на очите, веќе напомнав дека тука имаме неколку фази, односно две основни фази на болеста. Тоа првата е така наречена непролиферативна, кога имаме во одреден смисол поблаги промени на очното дно, тоа се најчесто се манифестира во две форми. Да, во две основни форми. Едната е таа првата непролиферативна, втората е уште посериозна, така наречена пролиферативна, заради тоа што се развиваат тие нови крвни садови на очното дно кои што имаат практично така наречена патолошка градба и структура, поради тоа се случува да многу лесно крварат, особено при пораст на крвниот притисок, при големи промени и флуктуации во гликемијата и може поради тоа да се случи внатрешно крварање поради кое особата нагло може да го загуби видот. И се чувствуваат некакви симптоми при самото крварање, веднаш што се мигрена, да, се карактеризира со нагло намалување на видот, значи нагло се намалува видот заради тоа што станува збор за внатрешно крварење. Заради тоа е особено важно. Повторно ќе кажам, да, се јавуваат редовно на прегледи, заради тоа што во одредена фаза на болеста третманот може да биде така наречена ласерска фотокоагулација. Меѓутоа, покрај тоа, кај пролиферативната форма и оно што е особено важно, кај отокот кој што се јавува така наречен диабетичен макуларен едем, кој што се јавува кај во центарот на ретината, значи во точката во пределот за јасен вид, доаѓа до оток поради кој исто така значено се намалува видната острина, односно видот на луѓето. Денес оваа компликација, која што е најчеста причина за сериозно намалување на видот кај овие особи, се лекува со давање на одредени инекции во внатрешноста на окото, односно во стаклестото тело, да, кој што се вбризгуваат на одредени временски периоди. Боле најчесто третман, е тоа. Првисна. Дали е па со локална анестезија во форма на капки? Може би по безболно да. Да, секако, мислам, не е комплетно безболно, меѓутоа е кратко и нема ни додека забележат, веќе тоа е завршена работа. Пред да пристапиме кон ваков вид на третман, неопходно е да се направи не само офтомолошки преглед, туку да се направат и одредени испитувања. Особено е значено еден вид, ние, за да им биде појасно на пациентите, го нарекуваме компјутерско снимање на задниот дел на окото, преку кој што можеме да утврдиме дали има потреба, значи дали има индикација, дали има присуство на оток или други промени. И потоа се пристапува, според проценка на офтомологот, кон примен на соодветната терапија. Потоа, после завршување на терапијата, повторно се прават овие контроли со оваа диагностичка метода за да се практично следат ефектите на самиот третман. Оно што е особено важно, дека за разлика од неколку години предходно, и кај нас денес, тоа не е денес, на клиниката за очни болести од 2012 година се применува оваа форма на терапија со исто така апарат за оптичка кохерентна томографија со кој што се следат ефектите на третманот, а сега сме во постапка да овој вид на третман се прошири и со други видови на современи препарати, современи лекови кои што имаат одредени предности во однос на стандардната таа терапија. Веќе се присутни претпоставувам на пазарот овие нови методи кои што треба да се интегрираат полека и кај нас. Да, присутни се во Македонија и се применуваат и кај диабетичниот макуларен едем, и кај, значи, отокот кој што настанува како компликација на
ретиналните венски оклузии, да ги поврзиме двете болести, бидејќи двете представуваат васкорни заболувања на ретина кои што имаат висок ризик и кои што представуваат една од водечките причини за слепило. Така што кога станува збор за оклузите, односно тромбозите, за да им биде појасно на гледачите, може да има два вида исто така, две главни форми. Едната е оклузија на самото стебло на централната ретинална вена, а другата форма е оклузија на некоја од гранките на централната ретинална вена. Секако прогнозата е полоша и генерално видот е повеќе засегнат кога станува збор за оклузијата на стеблото, отколку за оклузија на гранка. Меѓутоа, доколку е зафатен центарот за вид, односно доколку е зафатена макула и кај оклузијата на гранка, исто така се појавува оток и значено намалување на видот. Ништо, јас веднаш ќе ги поканиме секако нашите гледачи, доктор Весна, доколку имаат секако и прашања но конкретно на оваа тема, еве повторно ќе кажеме да го искористите и присуството на доктор Весна во Телман Бланта, доколку нели може би се сочувате со некаков друг проблем, секако дека сме отворени, меѓутоа денес, како што кажавме, најчистите заболувања на ретината е темата која што отворивме во Телма Амбуланта, 30 76 677, веќе ве очекуваме. Споменавте околу превенцијата, освен фа, многу голема информација се добива и од оптичко-кохерентната томографија, споменавте, и неинвазивен, безконтактен, безопасен метод. Во однос на методот е неинвазивна и е неконтактна и заради тоа е особено прифатлива. Денеска воведувањето на оваа метода практично предизвика одреден вид на револуција во самата офталмологија, заради тоа што методата се изведува, методата е доста софистицирана, значи технолошки доста напредна метода која што постојано се унапредува. Меѓутоа, од друга страна, е едноставна за изведување, а за пациентите е многу погодна за толерирање, заради тоа што нема никаква посебна подготовка за пациентот, евентуално подобро кај одредени видови на самата технологија. Малку е потребно да се расшири зеницата за да се добие подобра визуализација позади на очното дно. Меѓутоа, никаква друга, пациентот значи се завршува со снимањето, си заминува, нема при тоа ниту потреба од локална анестезија, ниту никаква друга подготовка. И што е многу важно, методата може да се повторува доста често без при тоа да има било какви последици во однос на пациент. Не штети, да речеме, доколку се повторува. Не штети никако, никаква апсолутно нема никаква инвазивност, нема никакво зрачење, значи нема никакви други контраиндикации. Одлично, доктор Весна, веќе ги имаме првите гледачи, да им посакаме топло добро дојде во најновото издание на Телма Бланта. Добро утро. Ало. Добро утро, госпоѓо. Во програма сте. Повелете. Сала, поздрав и до вас, до емисијата, до докторката. Имам едно прашање до докторкава. Секако. Имам едно прашање до докторкава. Пред неколку дена, јас имам диабет 2. Значи, го контролирам со таблети. Имам и покачен притисок, исто го контролирам со таблети и мислам во границите ми е, не е во наднормала голем. Ми се случи мене пред 3 дена сега, со десното око, кога станав, значи од страна на десното око ми се појавија пајаци, нозе од пајаци. Значи гледав со десното око и со раката трчав да ги фатам. И ми трепереше окото, десно. Од тука отидов јас на научен доктор кај нас, матичната ми даде упут, а докторката тамо ми напре прегледи све и тие ми ги ширија зениците, ми ставија тие капки тамо, ми ги отворија и докторкава ме прегледа. Со тоа што докторкава ми даде ова капки и витамини, витамин C1000 и уште едни на други. Е, сега ги пијам четврт ден негде, мал се ми се повлече, али уште пак таа, она во крајов ми се појавуваат како да кажам... Тие пајаци кои што ги велите. Или може и светкавици. Да, не многу голема онако, али и сега докторкава, викам, да, од што може да ева докторка, рече, натрешно не ми е, да речеме, окото црвено, надворешно, натрешно имало прснато капилари. За тоа што докторката ме загрижи и ми рече дека за ова нема лек, само облажување со овие што ќе ви давам лекови. Па ве молам, еден совет до вас. Да ми кажете што можам да сторам и до што можува да дојде. Благодарам.
Мислам дека не се работи за компликација на диабетот, туку гледачката не каже на која возраст. Да, меѓутоа, најверојатно се работи за одлепување на стаклестото тело, кое што практично настанува заради дегенеративни промени во стаклестото тело. Тоа е типично, затоа што се појавуваат најчесто на тоа му предходат светкавици во видното поле од страната, што спомена како треперење, и потоа се појавуваат тие, било да се како пајаци, како мушички, точки, конци, всушност представува одлепување на стаклестото тело, кое што само по себе е до некаде физиолошка состојба со старењето на организмот. Не може да се, нема третманство кој што тоа би можело да се спречи или да се излекува. Во рете терапијата која што ја дала на докторката, меѓутоа тука со оглед на тоа дека се работи за дегенеративно заболување, нема враќање на старата состојба, единствено гледачката треба да биде малце повнимателна заради тоа што некогаш може кај одредени особи каде што има и други дегенеративни промени на периферија на мрежницата да понатаму се предизвика и настанување на одлепување на самата мрежница, значи аблација на ретина. Во тој смисол треба да се биде внимателен, да се јавува гледачката на редовни офталмолошки контроли и заради тоа што има диабет, и едноставно ќе се навикне на промените кои што ги има. Дел од нив ќе се повлечат и ќе се ресорбираат, меѓутоа комплетно ресорбирање нема. Да, добро што споменавте, меѓу другото дека за жал нема да може да се врати стариот вид, меѓутоа некако стендбај не мора да има, на самото програмирање. Не мора да има значено намалување на видот, само што во видното и најчесто нема. Само што во видното поле ги чувствува, особено кога се кога постои бела светла подлога во околината, ги чувствува тие промени кои што се појавуваат во видното поле. Инаку нема значено намалување на видот заради тоа што промените се локализирани во стаклестото тело. Затоа и велите дека конкретно доколку ете веќе и се соочува со проблемот тип 2 диабет, ќе мора да го регулира сето тоа баланс добро да направи. Да, меѓутоа има значи поклопување и на едната и на другата состојба, коинциденција една и на дегенеративните промени во стаклестото тело и на диабетот. Не спомна дека има дека докторката констатирала одредени компликации од диабетот на очното дно, така што најверојатно но сепак се работи само за аблација, односно одлепување на стаклестото тело и тоа треба да се контролира исто така повремено со прегледи на широка зеница, како што колешката веќе направи. Одлично, доктор Весна. Прекрасни совети. Се надам дека и следните гледачи ќе ме приликате меѓу другото да ги вклучим, па и да ги добијат токму овие совети. Денес се најчести заболувања на ретина или нели слични проблематики со очите. Добро утро, следниот. Ало, добро утро. Добро утро, госпоги, благодариме на трпението. Ваши се сега минутите, повелете. Поздрав до вас и до докторката. Благодарам, поздрав до вас. Е, малку анамнестички ќе почнам да кажам што е проблемот кај мене. Јас сам особа 65 години, долго време имам реуматоиден артрит и како резултат на реуматоидниот артрит имам иридоциклит на едното од окото, па зависи некојаш едно, па друго. Вие тоа што е проблема сега? Проблема е што исто јас сум диабетичар тип 2 и имам најчесто некое благо затемнување на виду. Редовно одам на офталмолог, а имам и глауком. Примам терапија што треба за глаукомот. И прашање до докторката. Има ли влијание што еве го имам јас сега за циклитот по долго време, повеќе од 15 години, за промена на ретината или е промена од диабетот? Одлично. Останете на линија доколку може би доктор Весна има прашање до вас. Гледачката на вистина има, има доста, мислам, има повеќе офталмолошки заболувања и секако не е лесно заради тоа што станува збор за различни заболувања на окото. Меѓутоа, директна поврзаност помеѓу иридоциклитот кој што го има најверојатно како компликација на ревматоидниот артрит. Па тоа и обично и оди на двете, така на двете очи со оглед на незиното, да го наречеме, прима
примарно заболување во однос на ревматоидниот артрит. Меѓутоа, поврзаноста, односно во смисол и диабетот и глаукомот исто така не е едноставна комбинација, како би рекла. Најверојатно станува збор за глауком од типот на така наречен примарен глауком со отворен иридокорнелен агол и најверојатно гледачката ја добива соодветната терапија. Оно што треба да се има во предвид е дека при офталмолошките контроли или прегледи секако треба да нагласи дека има и глауком, заради тоа што кај лицата со диабет задолжително треба да се прави преглед на очното дно на широка зеница. Од друга страна, глаукомот, во зависност од тоа дали станува збор за глауком со отворен или со затворен иридокорнелен агол, кај глаукомот со така наречен затворен иридокорнелен агол треба да се биде внимателен при ширење на зеницата. Зошто нагласувам дека треба секако да каже дека има глауком, заради тоа што пред доколку оди кај друг лекар, а не кај незиниот офталмолог кој што ја знае незината состојба, пред пристапување кон ширење на зениците, а промените кај васкуларните заболувања на очното дно треба да се испитуваат на широка зеница, офталмологот кој ја прегледува би требало да направи прво преглед на така наречениот агол кој што го создаваат структурите на предниот сегмент на окото, за да се види дали тој агол дозволува зеницата да се шири или не. Зошто е тоа важно? Заради тоа што кај оние особи кои имаат така наречен глауком со затворен агол, може да се ненамерно да се испровоцира драматично покачување на очниот притисок како резултат на ширењето на зениците. Оно што гледачката ја интересира, и мислам нека тоа беше примарното прашање, дали не разбрав дали има оштетување на ретината, затоа што... Само дали имаме гледачката се уште на линија да прашаме од режија? Нема. Веројатно не. Не мора да постои поврзаност помеѓу иридоциклетот е резултат на ревматоидниот артрит. Меѓутоа, доколку има промени на очното дно во смисол оштетување на ретината како резултат, тие се однесуваат на компликациите од диабетичната ретинопатија. Меѓутоа, исто така глаукомот може да предизвика промени и оштетувања во друг смисол, да предизвика оштетување на очниот нерв, на видниот нерв како резултат на зголемениот очен притисок доколку тој не е добро регулиран. Поради тоа, веројатно и незиниот офталмолог препорачува, значи, редовни контроли не само во смисол на преглед на широка зеница заради испитување на промените од диабетот, туку повремено секако на 6 месеци правење на испитување на видно поле, прво што е базично испитување, за да се види дали има оштетување на очниот нерв. Покрај видното поле, кај лицата со глауком, исто така треба да се прави рутински, таму каде што офталмологот не е сигурен колкав е степенот на оштетување, треба да се прави и оптичка кохерентна томографија, заради тоа што таа исто така ни дава увид во состојбата на видниот нерв. Значи, треба да се направат испитувања во однос на секој од овие заболувања кои што ги има господјата и потоа да се направи проценка во однос на терапијата и во однос на динамиката на офталмолошките контроли. Одлично. Доктор Весна, навистина мислам дека уживаа денеска гледачите со советите кои што ги давате. Ги вклучуваме и следните во Телман Воланта. Добро утро. Ало? Добро утро, господине. Во програма сте, повелете. Видите, јас конкретно прашање до докторката. Мојата сопруга е 10-тина години веќе нејзин пациент. Меѓутоа имаме проблем околу контактите со неа. Имено, на 23 март примивме инекција. Она што го спомна докторката во предходниот дел од вашата емисија. И потоа таа ни закажа преглед негде на 4 мај. И сега имаме проблем во таа смисла што не информираа дека заради технички причини не можеме да дојдеме на преглед. И сега при повторниот контакт, како можеме одново да дојдеме, бидејќи имаме ваш интерес, како се вели, интерспетирички упад од вас за ОЦТ. Јасно. Сега прашањето е како можеме да дојдеме во контекст со вас, односно кај да се обратиме и кој начин веќе ни кажа дека одново треба од процедура да одиме од старт и така натаму. Во тоа е прашањето. Молам докторка ако сака да ни информира. Да, ова е добро прашање и за другите пациенти кои што заради тоа што сигурно има и други пациенти кои што ја гледаат емисијата и кои што ги имаат истиот проблем.
Некаде од мај месец оваа година ние имавме технички проблеми со апаратот за оптичка кохерентна томографија кој што е на сервис и поради тоа пациентите кои што беа закажувани еден одреден период мораше да се одложат. Со оглед на тоа дека апаратот е испратен на сервис и имаме информација дека е веќе сервисиран, меѓутоа немаме точен податок кога ќе биде доставен. Меѓутоа се очекува, меѓутоа ние за да едноставно најдеме начин за да продолжиме во континуитет со аплицирањето на оваа терапија, бидејќи според стандардните протоколи оптичка когерентна томографија е стандардна метода за примена на овој вид на терапија на инекции во око и без соодветен, значи без соодветно снимање пред пристапување кон третманот не е во ред да се боцкаат тие пациенти заради тоа што немаме увид во нивната состојба, особено ако се поминати повеќе месеци откако издаден болничкиот упат, во меѓувреме може да настанала нова состојба. Поради тоа нашата управа направи договор со очното одделение во градската општа болница 8 септември и два пати неделно наша екипа од клиниката оди во 8 септември и таму практично ги сликаат пациентите кои што имаат потреба од оваа терапија. Јас би ги посоветувала да дојдат во господјата која што има издадено болнички упат, да дојде во кабинетот за ласер фотокоагулација кај нас на клиниката, знаат каде е тоа со оглед на тоа дека веќе имаат издаден болнички упат, да, за да можеме сега да закажеме ново снимање за да видиме како е ситуацијата во меѓувреме и потоа да процениме кога господјата би можела да проложи со нејзиниот третман. Одлично. Мислам дека ова е, како што споменавме и со професор доктор Весна, ова е одличен совет за сите оние други пациенти што кои што имаат сличен проблем. Да ги вклучиме следните. Добро утро. Добро утро. Добро утро, госпоѓо. Поздрав до водителот и до докторката. Поздрав. Имам едно прашање. Боле. На очите, на капаците, под капаците, долоке подочњаците, ми се појавуваат нешто како масно ткиво. Ги стискам, истекува така нешто како густо со непријатен мирис и повторно се полнат. А дали има начисто да ги отстранам тие нешто лек? Единствено на капаците ви се појавуваат? И на капаците и под капаците странично на само таму околу очите. Регијата на очите. Така, да. Околу очите и мирис, непријатен мирис имат кога ги стискам и повторно се полнат. Дали може да ги отстранам за секогаш? Одлично. И благодарам на одговорот. Прво, господјата не би требало да го прави тоа што го прави. Да станува збор за така наречени ксантелазми, односно станува збор за еден вид на промени кои што се така полни со масно ткиво. Господјата најверојатно има предиспозиција кон тоа, тие може да се може да се отстранат хирушки, иако не е исклучено дека потоа може некој од нив повторно да се појави, меѓутоа секако третманот е хирушки, може да се јави на клиниката кај нас во амбуланта и да се закаже, многу е едноставен и краткотраен хирушка интервенција, меѓутоа секако не би требало да ги стиска. Доктор Висна, само чисто да споменеме доколку некој се соочи со ист проблем, за каков тип на проблематика Станува збор за ова што го каже и она. Тоа се еден вид масни ткива, липидни депозити, кои што се таложат практично на кожата во предалот околу окото и секако навистина се естетски, особено ако се повеќе секако дека сметам, поради тоа, да, поради не прават функционални пречки, меѓутоа прават вакви естетски козметички пречки, заради тоа би можело да се отстранат, што е повторно ќе кажам прилично едноставно. Меѓутоа никакво стискање на истите. Не. Тоа мора да го елиминираме, се надам дека ќе може да направи нешто друго да предизвика, да. Одлично. Се надам дека ќе ги примените советите, госпоѓо. Во продолжение ги вклучуваме следните. Добро утро. Добро утро, дали се слушаме? Добро утро. Добро утро. Добро утро, госпоѓа. Повелете во програма сте. Во телм амбуланта ме... Толку сте вие, да. Сега сте вие на ред. Повелете. Госпоѓа, вие сте толку во телм амбуланта. Се надам дека не слушате. Само намалите го телевизорот, инако ќе имате конфузија со разговорот. Намалите го само тонот на телевизорот. Ве молам едно прашање за мојот сопруг се работи. Ајде. Една година и пол имаше глаукон во очите и имаше скриен шејкер. Добро. Скриен шејкер. Како мислите скриен шејкер? Латентен. И го откривне шејкеро, ама очите баја ги му се оштетиле. Тогаш затогаш гледаше помалце, ама сега му се намали многу видо.
направивте преглед конкретно и вие констатиран глауком кај господинот, така? Да, да, да. Доктор, мислам доколку имате прашање. Да, мислам, не знам што, какво би било прашањето. Да. Дали сопругот... Дали може нешто да се направи за човеку да му се врати видо? Не знам од каква природа и од какво потекло, дали станува збор за оштетување од глаукомот или станува збор за оштетување од диабетот. Како и да е, оно што секогаш го нагласувам кога станува збор за глаукомот е дека доколку постои веќе оштетување на видниот нерв, не е можно враќање и подобрување на првобитната состојба. Лекувањето на глаукомот подразбира регулација на очниот притисок, која што е основен предуслов за да не напредува понатаму влошувањето на состојбата. Меѓутоа, дури и тоа не значи дека е единствениот гарант на одреден ефект, заради тоа што постои една одредена форма на глауком, каде што настанува оштетување на нервот и во услови на нормален очен притисок. Секако дека господинот би требало да редовно да оди на офталмолог, да се следи очниот притисок и неговите вредности, и секако не само притисокот, туку и оно што го кажа во смисло на испитување на видното поле и испитување на видниот нерв преку оптичка кохерентна томографија. Доколку станува збор од друга страна за оштетување на очите како компликација на диабетична ретинопатија, исто така е прашање за кој степен, за каква форма на диабетична ретинопатија станува збор, да, и во која фаза е се промените на очното дно. Со оглед на тоа дека господјата кажа дека незиниот сопруг има значено намалување на видот, веројатно се работи или за компликација во смисол на оток во центарот на окото, односно во пределот на макула, како резултат на тој диабетичен макуларен едем, или таложење на тие тврди депозити во пределот на самиот центар за вид, или евентуално она уште посериозна форма каде што може би има веќе создавање на нови крвни садови, создавање на тие пролиферативни промени како глијални мембрани, каде што на вистина со стандардна терапија не е можно никакво подобрување. Таа стандардна терапија подразбира одредени лекови кои што ние ги даваме за подобрување на состојбата на крвните садови. Во таква форма ни ласер фотокоагулација исто така не е третман кој што обезбедува подобрување. Евентуално да се види ако станува збор за пролиферативна диабетична ретинопатија со тие промени во смисол на нови крвни садови и тие сраснување и мембрани, може би треба да се размислува за хирушки зафат во смисол на така наречена витректомија. Заради тоа би требало, не знам господјата од каде, да си одат прво кај својот офталмолог, да се консултираат со него доколку има потреба и смета дека би можело нешто понатаму да се направи, секако да им даде упат да се јават на клиника па да видиме што понатаму и на кој начин би можело да се помогне. Да се третира, да. Пред да го вклучиме и следниот, доктор Весна, околу диабетната ретинопатија, може би некаде на почетокот споменавте, очниот притисок игра важна улога? Не, или треба да се регулира овде? Не се поврзани на тој никако начин едното со другото. Има една друга работа која треба да се има во предвид, поврзана со очниот притисок. Кај оние најтешки форми на диабетична ретинопатија, каде што имаме кај тешка пролиферативна диабетична ретинопатија, каде што имаме создавање на тие нови крвни садови, настанува во одредена фаза, настанува покачување на очниот притисок токму како компликација на преднатоста на диабетичната ретинопатија. И што е тоа е тој така наречен неоваскуларен глауком. И оно што е најлошо во целата таа констелација на соодноси е тоа дека оваа форма на глауком е состојба која што е многу отпорна, резистентна кон терапија. Најчесто кај овие особи видот е значајно намален, видната острина, а вредностите на притисокот се многу високи и тука не се препорачуваат оние класични форми на хирушки третман за создавање на нов отвор за елиминација на очната водичка. Кај овие форми, со оглед на тоа дека станува збор за една болна состојба, она што ние го правиме како некаква интервенција и помош е тоа да се направи една хирушка интервенција на така наречено ладење. Меѓутоа, на тој начин се делува на цилиарното тело, каде што се создава очната водичка и станува практично збор само за една симптоматска терапија да се намали создавањето на очна водичка и на тој начин да се намали очниот притисок. Заради тоа не би смело да се дозволи да се дојде во ваква фаза, заради тоа што тука можностите за третман и за некакво подобрување на состојбата се многу, многу ограничени. Одлично. Се надам дека овие совети сериозно пристигнуваат до добра адреса. Ајде да ги вклучиме и следните. Добро утро!
Добро утро. Добро утро. Побелете во програма сте. Да прашам докторката. Секако. Имам оштетување на видот 85%. Направив магнетна резонанца. Нервите се во ред. Диабетичар сум, но сепак шеќерот нема никакво влијание на проблемот. Не може да открие дали инекција, дали операција. Леќата била забелена, не може никакви на кој начин да ми дадат понатаму лекување. Па да прашам докторката што би ми дала предлог и од која болница. Јас не би можела да дадам предлог со оглед на тоа дека апсолутно нема никаков податок за што би можело да се работи. Нешто може би гете да уште малку околу вашата проблематика со очувањето ете и офталмологот што ви советувал за да може доктор Весна малку побезбедно да ви даде совети. Уште нешто што би можеле да искористиме како проблем од кај вас? Освен 85% оштетување, рековте дека диабетот не е главен. Направив сите испитувања, значи не може да откријат од каде е проблемот. Нервите се ворират, нема никакви отоци на мускулите на очите, а видот ми е сепак оштетен, не гледам 85%. Проблемот е на леѓите биле здебели на предниот дел и видот ми е оштетен. Добро, дали може би станува збор за некако вид на катаракта за соглед на тоа? Не е катаракта, како што кажа од чистина, катаракта не е. Не е катаракта. Ги снимав орбитите на магнетна резонанца, нервите се во ред, мускулите во ред, не може да даде понатаму никакво лекување. Па веројатно таму мора да има, сигурно има некаква дијагноза во соглед на тоа дека ви дале оштетување на видот и проценка за намалување на видната острина, значи некаква дијагноза. Ако имате предака, може би нешто некаков совет сигурно ви дале што и како понатаму. Бидејќи вака навистина не можам да проценам за што станува збор и што би можело да се направи понатаму во вашиот случај. Меѓутоа еве професор доктор Весна, еве слободно кажете каде може да ве лоцираат, меѓу другото и На клиниката за очни болести, само закажувањата одат преку мој термин. Така што тоа е се случува некогаш и чекањето. Се надевам дека гледачот кој што го имавме ќе има приликата следниот период да закаже можеби кај вас. Има и друга можност, значи може гледачот да дојде со оглед на тоа дека има некаков процент намалување на видната острина, а ако е работоспособен може да дојде на клиника во смисла за закажување преку овој комисии кои што работат во тој смисла со издавање на проценти за одредено оштетување на видната острина, да се ги понесе сите документи кои што ги има и да видиме за што станува збор. Да. Одлично. Да ги вклучиме и следните. Добро утро. Добро утро, добар ден за многумина. Дали се слушаме? Ало, добар ден. Добар ден, господине. Убав ден ви посакуваме со доктор Весна. Минутите се ваши, повелете. Фала и на вас. Се јавувам, пошто бевме пациенти во државна клиника пред 6 месеци на кирка ми открија глауком ювенилис со атрофија на очниот нерв. Се работи за 12 годишно дете, бевме кај професорката, по препорака на Роберт Тристовски, доктор, и она не прати кај доктор Челева. Имавме препорака од доктор Кочовска, која што е ендокринолог. Само вака да поздравам, пошто на државна клиника воопшто не ѝ дадоа диагноза, значи на керка ми, и спасот го најдовме во Фјодоров клиниката на собствен трошок, кој што ни малку не е ефтин. Правиме на секој 6 месеци третмани, кои што се со алтернативна медицина, и тоа бевме кај професорката која што ви е денеска гостинка, меѓутоа не бевме примени од неа и беше објаснето дека тоа не е во нејзин домен. Благодарам многу. Поздрав до емисијата. Пријатно. Добро. И благодарам. Немам што да коментирам тука, значи видот на третманот и терапијата за која што кажа гледачот, алтернативната медицина, не може да ги праќаме пациентите за лекување во странство за тој вид на медицина, тоа не е медицина базирана на докази и за жал тука постојат јасни правила. Одлично. Добро, да ги вклучиме и следните. Добро утро. Ало? Добар ден, госпоѓо, во програма сте, повелете. Може да прашам? Секако, да. Имам проблем со... Добар ден до гостите. Имам проблем со левото око. Кога гледам на вертикални линии,
ги гледам како кривини. Добро. Тоа е проблем, да сакам да прашам што која возраст е гледачката? На која возраст е? 60 години. На 60 години. Да. Ова е добро прашање заради тоа што линии, да, заради тоа што ова може да биде еден од првите симптоми на она што го зборуваме за почеток на таа сенилна дегенерација на макула врзана за возраста. Во раната фаза не мора да постои значајно намалување на видот, туку може да е присутно искривување на сликата на предметите кои што се перцепираат. Би било добро гледачката да се јави на офталмолог, да се направи еден преглед на широка зеница и исто така да се направи оптичка кохерентна томографија заради тоа што некогаш во раната фаза клиничкиот преглед не може да биде единствен параметар кој што ќе овозможи поставување на дијагнозата. Колку порано се постави дијагнозата, толку се разбира дека сепак шансите за одржување на добра видна острина се подобри, заради тоа што тоа исто така е една од групата на заболувања која што меѓу другото која што се лекува со давање на тие интравитрални инекции, односно инекции во стаклестото тело. Одлично, доктор Весна, пред да ги вклучиме следните околу дијабетната ретинопатија, може би споменавте сега повторно лаичко прашање, меѓутоа дали споменавте дека е сепак проблематика со која што се сочуваат малку помладите или помладата популација и зошто би била таа причина? И споменавте слепило, како би требало да се третира и за да не дај Боже може би и дојде до таква компликација? Не, дијабетичната ретинопатија е компликација која што е врзана за состојбата на дијабетот и за неговата регулација. Значи може да се јави како компликација и на дијабетот тип 1, односно дијабетот кој што се јави во помлада возраст, и да се јави како компликација на дијабетот тип 2, особено затоа што дијабетот тип 2 бележи скоро во смисол на неговата застапеност скоро епидемиски размери во светски рамки. Настанувањето на слепилото може да се спречи само со редовни офталмолошки прегледи, со рани и навремени контроли и со преземање на третманот, со одветен третман таму каде што тоа е потребно и каде што има индикација. Мора да се напомене дека понекогаш се потребни повеќе третманот се изведува во повеќе сеанси, да речам, односно почесто според тоа каква е потребата и каква е состојбата позади очното дно. Да кажеме, ако има потреба од ласер фотокоагулација, таа исто така се изведува во одредени временски периоди, а ако има потреба, ако станува збор за присуство на дијабетичен макуларен едем и промени кои што треба да се третираат со таа интравитреална терапија, тоа секако се прави на со чести офталмолошки контроли во одредени периодични прегледи. Практично лицата кои што имаат компликации на очите во смисла на дијабетична ретинопатија престуваат хронични пациенти кои што во континуитет треба да се јавуваат на преглед кај офталмолог. Одлично. Се надам дека имаме прилика да вклучиме уште еден, само да прашам од режија. Или би требало да ја завршуваме, би требало да ја заокружиме емисијата. Ништо, доктор Весна, има навистина голем интерес секогаш кога ќе се појавите, бидејќи препоставам поради стручноста и едукацијата која што давате. За крај, што би дале како еден последен совет, може би околу заболувањето на ретината и кои се следите може би чекори во светот на офталмологијата кај нас? Веќе споменавте дека ете, новите методи полека-полека ќе ги донесете и следнава година. Да, па целта на нели на офталмолозите како и на сите лекари е да работат на постојано и на постојана самоедукација и на едукација на и на своите колеги и на јавноста, меѓутоа исто така да ги следат и современите трендови во областта со која што се занимаваат. Кога станува збор за ова што ние го одбравме денес како најчести заболувања на ретина, да многу малку успеавме нели од тука да опфатиме, она што можам да препорачаме секако да лицата кои што им ги имаат овие заболувања, како што е тоа дијабетот, потоа лицата кои што имаат артериска хипертензија, каде што имаат високи варијации во очниот во крвниот притисок, каде што имаат нерегулиран крвен притисок, исто така да се јавуваат редовно на офталмолог за да се следи состојбата на крвните садови, затоа што крвниот притисок и дијабетот се едните од главните ризични фактори за настанување на ретиналните венски оклузии, затоа што тоа е исто така е многу честа состојба која што може понатаму да предизвика значајно намалување на видот. Ова што добар на крај добра беше Последната беше по, да, по појавата
на последната гледачка, uh-huh. која што даде добра основа да се осврнеме на сенилната дегенерација врзана uh-huh. за возраста. Меѓутоа, тука исто така и глаукомот, кој не смееме да го заборавиме. Значи, оно што можем да го препорачам на гледачите е дека лица кои што имаат одредени ризични фактори, како што се овие кајваскорните заболувања, или лица кои во семејството имаат особа која што боледува од глауком, секако треба да се јавуваат на офталмолог, било да станува збор за редовни прегледи или да станува збор за превенција на одреден на дел од овие состојби. Доктор Весна, беше чест и доволство како и секогаш да ви имаме. Знаеме дека сте буквално пребукирани, повторно ќе кажеме со патување, едукација повеќе во светот на офталмологијата. Некако имам чувство дека за скоро време повторно ќе дадеме едно второ продолжение на истата тема. Со задоволство ви благодарам на поканата и тука сме доколку и има потреба и за пациентите, иако повторно ќе нагласам. Клиниката на да, клиниката има постојано поголем број на специјалисти во амбуланта, се работи на воведување на нови методи, на воведување на нови видови на лекови, очекуваме тоа да се случи и во тек на 2019 година и едноставно ние сме тука навистина заради пациентите. Ви благодарам уште еднаш на вашето гостување. Ви благодарам и на вас. Секако, дел од вашите прашања беа и, токму ќе кажам, провокација за да имаме една убава, успешна Телма амбуланта. Секако, во продолжение, остатокот од содржините ги следите на Телма телевизија. Благодарам.